Во овој допис, министерот Сугаревски образложува дека во предметот Топлик нема материјална штета. Дополнително, министерот Сугаревски образложува дека штетата, значи, која е претпоставена од страна на јавното обвинителство, нема да ја побаруваат и дотолку повеќе господинот Сугаревски во крајната сентенца на неговиот допис наведува дека со постапката која се водела, значи, се заштитени имотните интереси и права на Република Македонија. Постапка, кога сте обвинител, вие треба да покренете постапка, значи, во собирањето на доказите, значи, треба да прашате и оштетениот дали е оштетен во постапката. Овдека немаме никакво прашање на оштетениот. Оштетениот на крајот на постапката се прашува, сосема трето лице, дали е оштетен или дали има оштетно побарување.